Мојот предмет е клуч од студентскиот стан на другарка. Медуза. Здраво, Теано. Здраво, Калија. Кажи ми зошто го избра токму овој предмет? Овој клуч ме потсеќа на студентските денови, кога во една година се погодивме заедно да студираме со другарка ми Лола и цело време поминувавме една кај друга и бевме и комшики воедно, па така си имавме клучеви од становите за секој случај. Ме потсеќа на едни многу убави денови поминати, баш така и безгрижно, ама и убаво и ослободувачки. А зошто го искористи баш тој збор, зашто овој период со неа и конкретно во тој стан ти било ослободувачки како искуство? Конекцијата со нејзе ми е посебно битна, бидејќи конечно, да речем, излегов од многуте слоеви што ги имам лично и се чувствував многу слободно да дискутирам за сѐ што ми се случува на мене и прв пат со некоја друга личност, бидејќи многу чувам во себе, а некако со нејзе тоа многу спонтано и природно ми дојде и како safe space да комуницираме буквално од најголемите глупости до најсериозните теми што ни се случувале во тој период. Зошто токму оваа личност мислиш дека има направено таков пресврт во твоето доживување за себе пред сѐ? Поради начинот на кој комуницирала со мене и уште, мислам, начинот на кој комуницираме сѐ уште и колку се чувствувам безбедно да споделам многу работи, бидејќи начинот на кој се поддржуваат жените меѓу себе е и како едно училиште за тие женски пријателства, бидејќи растеш ти, а растат и другарките и некако како една животна школа се женските пријателства во секоја форма какви што постојат, и некои со негативни искуства и со позитивни искуства. А кога ќе се навратиш на искуството во тој стан, имаш ли нешто така конкретна, некоја анегдота, приказна, чувство, мирис, боја, што можеш да споделиш со мене? Мирисот на вино, котски звук на јамп и секакви бои што ги имаше некоја столна ламба, розеви, зелени, жолти. А каде е тој стан? Тој стан е во Солун, таму студиравме и се надам дека клучот веќе не функционира. Јас се надам дека функционира. Беше од влезната врата, така што. Солун или Скопје? Солун. Реторичко прашање. Солун или Крушево? Крушево. Фала ти, Теана, што ја сподели оваа преранлива, интимна и прекрасна приказна со мене. Фала и на тебе што ме покани. Бај!